Ако куќа не направи со високи шимшир порти, куќа цел свет братски ми е, братски срце што отвора. Срце порта највисока, срце куќа најширока. Ова е училиштето Кочо Рацин денес. Над 600 ученички и ученици ги совладуваат своите први животни предизвици токму овде. Да може да зборува, овој школски двор би раскажал многу повеќе од овој филм. И не само за тоа што можеме да го изброиме низ факти и бројки, туку за она што не се брои и не се гледа, а значи повеќе од секоја добиена петка. Многу соништа и мечти поминале и сега се овде. Многу визии и желби, многу остварени и неостварени цели. Уште повеќе другарски договори, шмекерски погледи, а може би и по некој бакнеш или завет за секогаш. Ова училиште може би ја нема најскапата технолошка опрема, може би дворот се уште има дупки за кои секоја година се расправа. Но има нешто многу повредно од тоа, нешто што не се купува со пари. Ова училиште едноставно има душа. Тоа е вредноста на основното училиште Кочо Рацин, на неговите ученици и ученички, на наставничкиот кадар, на останатите вработени, на родителите, кои, иако не се внатре, секојдневно се поврзани со енергијата што училиштето со себе ја носи. Најмалите се чувствуваат големи за прв пат. Исправени пред дисциплината на животот, се снаоѓаат со обврските, се описменуваат, учат да бидат своји, но и дел од групата. Може би звучи едноставно, но тоа се деновите што сите ги носиме во глава низ целиот животен век. Некаде во средината, во петто одделение, веќе се среќаваат со товарот на совладување на повеќе работи одеднаш. Веќе знаат дека се навистина големи. Повеќе обврски, но и повеќе желба да се ѕирне во другиот свет. Надвор од книгата, надвор од петките, надвор од границите на поставените норми. Да се осознаат каде се и кои се. Одовде веќе се освојува светот. Најпрво со пофалби, па со признанија, па со награди. Навистина е неверојатно како едно големо училиште, свесно или не, се претопува во едно големо семејство. Пред крајот на деветолетката, веќе скоро сите се знаат. И учениците, и ученичките, и вработените. Не се знаат само по име, си ги знаат табиетите. Кој колку доцни, кој не спиел добро, кој сака музика, кој спорт, кој може да кидне од час, кој нема да кидне од час. Кој сака солено, а кој јаде благо. Кој каква музика слуша. Кој е строг, а кој само се прави строг. Кај ќе имаш петка, а кај ќе треба да се препотиш. Многу енергија. Различни, а исти. И како вчера да било. Веќе се личности. Последна година во Кочо. Джомби. Се знаат. Одамна знаат да читаат и пишуваат. Сега знаат и да навлезат во тајните на науките. Знаат да се снајдат во светот на големите, урбани деца. Мали, а толку големи. Дел од нив веќе ја сонуваат и својата визија. Дури и НАСА за некои од нив не е голема пречка да се стаса. Деветто оделенците веќе се докажале со награди и признанија. Први, втори, трети, па дури и високи признанија, кои најчесто им припадјаат на возрастните, како 13-то ноемвриската од градот Скопје, например. Сегашни кошаркари, фудбалери, скейтери, сноубордери, балерини, глумици, утрешни спортисти, уметници, научници, менаџери, доктори, може би наставници, а може би и токму во основното училиште Кочо Рацин. Прекрасни деца, новата интелигенција на Македонија, на која со право можеме да бидеме горди. И на крајот од се, во животот треба да поминеш две школи. Една онаа по програмите што надлежните ги пронашле. И една онаа животната, уличната, другарската. Вредноста на двете школи е иста. Животот не негали.
Колку побрзо тоа го разбереш, толку полесно утре ќе ти биде. Во Кочо се учат и двете. Ни сходниците, на часовите, ни спортот, во разликите и во еднаквостите. Низ тој пат со неизмерна посветеност ги водат наставничките и наставниците кои ни својот работен век подготвиле многу. И тоа не само пренесувајќи им го знаењето кое е и основна задача, туку и преку грижата за персоналните карактеристики на секое дете одделно. Наставничкиот колегиум секојдневно е посветен на ученичкиот колегиум. Навидум на две страни, но на крајот на иста. Тоа е убавината. Убавите сеќавања на секоја генерација. Велат во училиште се оди за да се учи. Но настрана од тоа и да се соочиш со реалниот живот, секој различно го разбира. Понекогаш треба да се отворат и вратите на душата, да се ѕирне подлабоко, преку психолошки или педагошки пристави. Па нели сите сме различни? Посветеноста на персоналот во секоја смисла му дава посебна душа на училиштето Кочораци. Па дури и кога појадуваат или ручаат, тука се тетките, за да им помогнат да се снајдат, да го научат редот и да сватат дека гравче и зелка е убава работа. Само треба да пробаш. Училишниот живот во Кочо е убав. Носи убава енергија, доживотни пријателства, помеѓу соученици, но и на нивните родители. Наставниците се горди на своите ученици, учениците на своето училиште. За да почитуваш некој друг, треба да се почитуваш себе си. Сите во основното училиште Кочо Рацин, свесно или не, го знаат тоа. Затоа, цел свет братски. Овие награди и дипломи се доказ за поддршката од менторите, наставниците и од ова училиште. Знаењето што го стекнав во ова училиште ми е возможи да учествувам на многобројни натпревари. Овие награди се доказ за тоа. Кочо Рацин е мојот како мој втор дом. Во него има многу пријатели кои што ми помогнаа да дојдам до ова место каде што сум сега. Кочо Рацин е едно од најбавите училиште и во него се дружиме, другаруваме и многу учиме. Моето училиште многу ме поддржува во тоа што го правам и моите пријатели и наставници. Така ми се допаѓа во училиште дека сите наставници ме поддржуваат и веруваат во мене.